Многу годишна те ефорија зазема голем завад веќе сите ја чувствуваме уште неколку денови до крајот на оваа 2014 година. Се надевам дека вие сте веќе во кругот на своите најблиски и ги споделувате новогодишните, предновогодишните моменти. Во овој шанк имаме подготвено баш за новогодишната ефорија. Бидете со нас веднаш после рекламите, се враќаме во студиото. Во денешното издание на Шанке гледат. Ќе направиме едно мало истражување на нашата мила Струмица за тоа кој го знае и кој се сликал кај бурчо на кирбитна ламба. Се наоѓаме пред ова здание кое што каде што функционирал и работел бурчо. Јас не сум доста сигурен бидејќи сум од новата киндер генерација. Е, саа сам тип-топ. Во Лаптек Електроник, професионално сервисирање на лаптопи, решавање на сите проблеми околу вашиот лаптоп, сервисирање на матични плочи, графички картици, LCD панели, механичко оштетување, вадење на податоци од оштетени хард дискови и слично. Локација Маршал Тито, Стара Чарчија, до Топчето. Контакт телефон 076-555-105. Полесно е кога друг се грижи за вашите проблеми, максимално професионална услуга за најефтени цени. Лаптек Електроник. Со модата, уживање и предизвик за секоја модерна и современа жена. Ексклузивна женска гардероба. Коко Перла, Трговски центар Глобал, први кат. Ке направиме една мала ретроспектива за тоа што се случуваше во Шанк, најинтересните моменти, најинтересните прилози, а на ваше барање сега ќе го видите прилогот за легендарниот струмички фотограф Бурчо. Овој прилог остави голем печат во изданието на Шанк, затоа ќе го видиме уште еднаш. Ова прекрасно ноемврско утро ќе направиме едно мало истражување на нашата мила Струмица за тоа кој го знае и кој се сликал кај бурчо на кирбитна ламба. Се наоѓаме пред ова здание
кое што каде што функционирал и работал Бурчо, јас не сум доста сигурен бидејќи сум од новата киндер генерација, но сепак прашавме некои постари луѓе да ни кажат нешто повеќе за Бурчо, што е тоа кирбитна ламба, како се сликале на времето на кирбитна ламба и зошто Бурчо останал еден легендарен лик во нашата струмица во областта на фотографијата. За почеток слика во слика, или picture in picture, го сретнахме професорот Митко Тошев и него го прашавме нешто повеќе за Бурчо сликарот. Истражувајќи овде низ градот, го сретнахме нашиот уметник Мики Тошев. Професор, како сте? Добар ден, добри, благодарам. Професор, секојаш па гледам со велосипед, во здраво тело, здрав дух? Да, тоа така. Професор, истражуваме за сликарот Бурчо. Вие сте сепак од младата генерација, но сте од стара струмичка фамилија. Што знаете вие да ни кажете за сликарот Бурчо? Јас како што знам, значи сликарот Бурчо, тоа е значи не една генерација две пред мене. И тоа е било од прилика една првата фотографска работилница. Една генерација две пред да, кога тоа е. Бидејќи мојата фамилија Тошеви и тие се биле фотографи, така да знам да ви сум чул за таа фамилија дека работеле на фотографија на времето. А знаете ли да ни кажете зошто останало тоа оди да се сликаш кај Бурчо на кирбитна ламба? Зошто тоа и таа израка останала меѓу струмичани? Не знам да ви кажам точно баш. Тоа некој постар да праша. А што се случува со вас, професоре, моментално? Дали ќе има некоја изложба од ваша страна? Па во скоро време се надеваме дека ќе изненадаме јавноста со некој ново дело и така натаму. Работиме, твориме и така. Okay. Ви благодарам, професор. Сногиме во пензионерски дом и сега ќе прашаме за тоа што истражуваме. Ќе прашаме кој се има сликано кај Бурчо. Сакаме некој од вашиот расположен да ни каже нешто кратко за Бурчо сликар. Кој се има? Вие сте сликар. И правам за шо е останало меѓу народо оди слики са кај Бурчо на кирбитна ламба. Това он се го искара сам. Вика дойдете кај Бурчо, сликаро да справят слики. Квалитетни убави, и как струмички убави човек. Да, он сам се кажа. Он беше некој мангуб за фарканца, за фаркаваш? Е, това беше он. Малко беше за фаркант, шо викаш. И така усана навикал да иде кај Бурчо. А беше шаладжија. Шаладжија. Шаладжија, сакаше да шаля. А иначе на четел беше он. Учен човек. Културен човек беше. Педантен. Много педантен беше Бурчо. Овот ќе ти каже, јатка застави, там остане. Леки сега. Ке ти изкара слика педантна, фина, квалитетна. Ой, он беше... Он беше повеќе по цртежот. Добро. Не беше по фотографијата. Он беше да на црта слика. Знаеш и да црта? Он беше по цртежот. И затова он просперираше ките на црта, като да е сликана. Колку беше уметнички. А и вие сте била фотограф, така? Јас сум фотограф, ама сам ушовикът. Не со школа. А Бурчо беше со школа? Случи? Не знам, он беше по-стар ново. Вие се имате сликано кај Бурчо на кирбитна ламба? Не. Не се. Некој од вас се има сликано кај Бурчо? Не. Дечко, не работа. Вие треба да најдете што е бил сликар стара генерација. Е, а нема, тој човек стар, има, нема, има. Нема. Само такова. Идете, идете тука у Глобал. Добро. Го искористивме времето максимално. Ги прашавме овде пензионерите што мислат за Бурчо сликарот и дали тие како постари граѓани на нашата општина се имаат сликано кај Бурчо. И тоа на кирбитна ламба. Но тие на опатија и на друга локација.
кој е постар фотограф, Бурчо или Трен? Бурчо. Бурчо е постар? Најстар фотограф, како што е Еве Манаки во Битоло, така е Бурчо за Струмица во фотографијата. А, Бурчо бе Тошев се шо и вика. Нивниот татко беше меѓу пред них. Меѓу првите фотографи? Да. И постанто Бурчо по тренду настапи. Вие како фотограф сликавте со кербитна ламба? И каква е таа кербитна ламба? Еве, младите генерации не знаат. Еве, јас од кајто сам. Јас сам иначе не, не кербитна ламба, јас ќе ви кажам. Јас сам рибар од дете. Берав сам иначе. Почувствува по диалект. 63 години сам рибар на Трска. Е, мој тетин и братучет со керамитна лампа одеа по реката и ноќе фачаа риби. Че светне керамитната лампа, тоа е исто како плин. Како плин. Керамитна лампа, тоа е слично на вар. Слично на вар. Запалиш го, одеш по реката и рибата мирува. Рибата мирува. И ја фаташ. А оно свети, може да свети толку така од прилика пламен да пушта на страна. А со неја и са фотографирали? Со таа кербитна ламба? Ја користеле во фотографијата или не? Не, само за да свети, која ќе те слика. Така беше тоа надимот на него. Да, дома се користава за светло. За светло. Кербитна ламба. Тоа е специално направена веќе и вода се ставаше карбитом, тоа беше като камен карбитом. И он се разтвараше, имаше кофетилче и да свете. Дома не сме имали, дома. Карбитите, јас сам тукал со карбитом. Ке ни изградот за да знаеме нешто повеќе за Бурчо Сликарот, наидовме на еден стар фотограф кој уште работи, но е пензиониран. Имавме прилика да видиме фотографија и од еден од петте струмички студенти, тоа е Стево Топчев. Исто така ни покажа слика и од Горан Кукич на млади години. Тој ни каже многу работи за Бурчо, ни покаже и слика од него. Сред, тај сум јас, а тај е на Джорджо Бели, го знаете. Татко, Томе. На. А Бурчо, меѓу најстарите сликари во Струмица или не? Не, имаше друг. Тоа што знаете ли го тоа што? Не. Не знаете. Најстар беше Чикто Тоша. А това тука е сликано пред него в Людокент, как? Не, не, не. Това е знаеш дека сликано. Пред... на Корзото сам. Таа дека хотел са направен тај. 404. Ага. Тука на това место направен. А това е на Гюнолици. На стачујали за Гюнолици. Овде разговарајќи со Дедо Сречко, ни откри многу тајни за фотографијата и тоа на нестариот начин. Со развивање филмови. Почитуваме едно прашање, само да ба прашам. Правиме истражување за Бурчо Сликар. Бурчо Сликар, кој не го знае, тамам работа. Зошто е останало меѓу народот слики са, ој слики са кај Бурчо на кербитна ламба? Еми, стар човек. Немаше струја тогајска, таков апарат имаше од старо време, значи, ќе се покрие, па ќе стакне ламбата и ќе басне и ние мисламе карабитна ламба и се така како мисламе. Вие си имате сликано кај Бурчо? Имаме, как не, тамам работа. Пала ви много. По старите генерации сите имаме сликани и кај Бурчо? Да. Значи бил фрајер на времето Бурчо? Број еден, тамам во Струмица, број еден е бил тогајска. Имаше многу сликари други, ама он и центар место тука малку и там сите одавме кај него на сликање, да. Фала. Правиме истражување. Правиме истражување за Бурчо. Зошто останало меѓу народот овој слики са кај Бурчо на кербитна ламба? Прашавме многу постари од вас, бевме во пензионерски дом и ни објаснија некои работи. Еве вас како фотограф, сакаме да ва прашаме и вас. Фотограф.
Затоа што... Прелиста фотограф. Тој фотограф е познат струмички фотограф и обстојал во тоа време кога се работило со карбитна ламба и апарати кои, како да кажам, работеле со целулоидна трака и затоа се вика одај сликај се на бурчок на карбитна ламба. Е, се, народ во тоа некогаш го употребува малко што слиски на штос. Значи, ако нешто не ти успее, овој се слика кај бурчо на карбитна ламба. Добивме сознание дека бурчо сам си го измислил тоа. Може би, не знам, јас сум сепак млад за да знам. Не сте се сликали вие кај бурчо на карбитна ламба? Не. Океј, фала ви многу. Иве, направивме многу обиколка низ нашиот град. Прашавме многу мина дали се сликали кај бурчо на карбитна ламба. Зошто е карбитна ламба? Зошто Бурчо е легендарен лик на нашата општина кој останал како една легенда овде во Струмица. За крај, јас на ова истражување ќе направам едно селфи, фотографијата на новата генерација, на Facebook генерацијата, овде пред куќата, односно дуќанот, каде што бил фотографот Бурчо. Не знам дали сте одлучили каде ќе ја прославите новата 2015 година, дочекот на новата 2015 година. Ако тоа не сте го решили, ебе и е интересна понуда, но не е баш ефтина. Се работи за Дубај, погледнете како таму се прославува новата година.
Овде некаде е крајот и на ова шанкерско збеднување, се надевам дека внесовме бар малку позитивно мисло во вашите домови. За крај ќе видите едно интересно видео кое што е во новогодишниот дух, како е ирвасите на Дел Мраз играат на Jingle Bells, анимирано видео. Погледнете. Oh!